За мене е прво слобода. И тоа што се случува меѓу претседателот и министерот е слобода. Нормално, кога министер од мојата влада реагира, јас знам за тоа. И не би требало да правам огради или слично, јас знам за тоа, министерот ме консултираше. Но нападот е навистина несоодветен. Јас го почитувам претседателот многу, имаме одлична соработка, но знаете како, не ни е лесно на никој. Прашањето кој што правиме во сите овие моменти да час поскоро најдеме вакцини, ги донесеме, имунизацијата се спроведе и слично. За нас како влада од самиот старт објаснивме дека слободниот избор на граѓаните е слободен избор. Дали ќе оди во пријателска соседна земја, ќе ја прими вакцината се. Србија покажа огромен пријателски чин. И тоа не можеме да го занемариме. Значи, тие ги отворија границите и рекоа: „Дојдете и за граѓаните на Северна Македонија и на други земји да се вакцинираат.“ И тоа е океј. Денеска вакцинацијата е глобална проблематика и секој акт на солидарност и помагање е за поздравување.